потребна е неголема излезност досега. И во Неготино, и во четвртата изборна единица. За најмногу гласови досега за ВМРО-ДПМНЕ и најмногу пратеници за ВМРО-ДПМНЕ за стабилна влада. Таа влада, почитувани пријатели, треба да ја реализира оваа наша програма која што ве повикувам да ја прочитате, платформата 1198, каде што има решенија за бројни проблеми кои што ве мачат. За Неготино предвидуваме убави работи во оваа програма. Предвидуваме изградба на експресниот пат од Кавадарци до Неготино. Планираме изградба на обиколница околу Неготино. Планираме завршување на гасификацијата и гасификација на ТЕЦ Неготино. Планираме, може би за мене најзначајно, достоинствени цени за лозарите за откуп на грозијето, кои што ќе значат достоинствено и изголемено производство и она што е многу значајно, рестартирање на повардарије, доколку не може на друг начин државата да го рестартира. Мора да престане праксата, дуи ќе биде малку со ВМРО-ДПМНЕ, малку со СДСМ и така повеќе од 20 години ќе уништуваат Македонија. Жалам што вие малкумина од водството на СДСМ измекери на ДУИ не го разбраа тоа. Мислеа дека нивен противник е ВМРО-ДПМНЕ, дека треба патриотите да ги држат во затвор, оние од 27 април. Мислеа дека треба водството на ВМРО-ДПМНЕ да го притискаат, да се закануваат врз граѓаните кои што се членови, симпатизери и поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ, а не гледаа што в суштости прават на Македонија како држава. Затоа, овие неколку денови, сакам да предупредам на нешто што ќе се случува и веќе добивам информации дека се случува. И овде во изборната единица 4, но и во соседната изборна единица 3. Банди од ДУИ, со скапи возила, ќе обиколуваат граѓани од четвртата и во третата изборна единица. Ќе се обидат да го купат гласот и поддршката од граѓаните во третата и четвртата изборна единица. Ќе се обидат ДУИ да има пратеник од третата и четвртата изборна единица. Не смееме тоа да го дозволиме. И секоја минута ќе ја користам и секој човек ќе го убедам дека мора на 8 мај да излезе и да стави крај на поразите. Македонија мора да почне да победува. Ги повикувам сите оние кои што не се вечерва со нас, поддржувачите на СДСМ, но и оние кои што останаа дома на овие избори. Немојте да го игнорирате овој процес. Овој процес ќе се случи. Но за години од денеска ќе ви го постават прашањето што правевте вие кога тоа и се случуваше на Македонија. Кој ќе биде вашиот одговор? Најлошо е кога немате одговор. Бидете дел од овој процес. Бидете заедно со нас. Застанете овде со нас. Ви ветувам, јас немам друга алатка, освен да го кажам мојот збор. Ви ветувам дека вашата доверба нема да ја изневериме. Ви ветувам и молам за поддршка. За Македонија. Крстопа што си и сака светот да го промени.